Најдобро да ви се заблагодарам за вашето присуство на овој настан и благодарност до колешката Василка Димитровска, што ете мене ми ја даде честа да го отворам овој настан по повод Меѓународниот ден на археологијата. Да се надеваме дека ова ќе прерасне во еден вид на традиција, која што секоја година ќе ја надоградуваме со се повеќе и повеќе активности. Јас ќе ви говорам за енеолитското светилиште во Свети Атанас, село Спанчево, во близина на Кочани. Ке се обидам преку карактерот на материјалната култура и резултатите од археолошките истражувања да презентирам некои од аспектите на духовниот живот на енеолитското население. Кога говориме за светилиштата од периодот на енеолитот во југоисточна Европа, морам да напоменам дека истите скоро и да не се откриени. Исклучок представуваат камените скалести светилишта во источните родопи, каде што најстарата фаза на употреба датира токму од периодот на енеолитот, како и Цоцев камен во близина на Кратово, каде што на источната тераса исто така е документиран материјал од енеолитскиот период. Останати светилишта, освен Спанчево, од периодот на енеолитот, сега за сега не се откриени. Отсутството на светилишта од периодот на енеолитот долги години во науката се објаснува дека најверојатно истите се наоѓале во рамките на населбите и представуваат градби кои што не се разликуваат од останатите куќи и доста е тешко затоа да бидат воочени во текот на археолошките ископувања. Меѓутоа, мораме да напоменеме, доколку станува збор за тоа, сепак не е баш така едноставна ситуацијата. Затоа што станува збор за објекти од јавен карактер. И тоа истото подразбира дека истите мора да примат поголем број луѓе кои што ќе бидат присутни тука за вршење на обредите. Со тоа се подразбира дека димензиите на објектите, како објект од јавен карактер, ќе бидат поголеми отколку куќа во која што се одвива секојдневен живот. Понатака, внатрешното уредување ќе биде исто така различно, секако нели функцијата е таа која што ја одредува формата, и на крај инвентарот ќе биде различен, ќе има поголем процент на култни предмети и секако поголемо присуство на керамички садови, што секојдневниот живот во тој објект би го направиле практично невозможен. Може би поедноставен начин да објасниме зашто отсуствуваат светилишта во периодот на енеолитот е дека во текот на енеолитот доаѓа до разбивање на јавниот карактер на вршење на култните действија. Истите од рамки на заедницата се префрлаат во рамките на домот, каде што учесници се членовите на семејството. Тоа се потврдува со резултатите од археолошките ископувања. Имено, забележуваме во енеолитските куќи посебно одвоен простор во кој што најчесто се регистрира култна пластика и останати предмети. Во долниот дел има фотографија од енеолитската куќа во градиште Град, во близина на Делчево, каде што може убава една илустрација да видиме со ниски парапетни ѕидови, а тој простор одвоен од останатиот простор на куќата. Сето ова го прави светилиштето во Спанчево да биде уште уникатно и уште по го зголемува неговото значење. Во однос, најнапред да проговориме за изборот на локација. Светилиштето е поставено на блага падина, може да видите од горната фотографија, лесно пристапна од сите четири страни, отворена кон широка обработлива површина. Во непосредна близина, на помалку од 1 километар, се наоѓа рудникот за неметали, за опал, ахат и калцедон, кој што и ден денеска е во употреба, а кој што во текот на предисторијата, благодарејќи колешката Василка е така што ги има обработувано материјалот, бил користен за како за набавка на суровини за изработка на алатки со кои што светилиштето изобилува. Местоположбата е таква што овозможува извонредна прегледност на околниот терен. На 2 километри по воздушна линија се наоѓа енеолитската населба во Пилаво, во близина на селото Бурилчево. Ова е погледот од јужната тераса на светилиштето, а во оние денови кога нема испарување од подземните води, од северната тераса се видливи и контурите на Виничкото кале, каде најстариот хоризонт на живење исто така датира од периодот на енеолитот. Сето ова укажува на фактот дека локацијата не е случајно избрана, туку дека намерно е поставено на позиција кај што овозможува визуелна комуникација со околните населби.
Истражувањата на овој локалитет се поделени во два сектора. Оно што за нас во овој момент е интересно се карактеристичните интервенции во просторот. Имено карпестата здравица била најнапред нивелирана со жолта глина и тука ги наоѓаме на одите. Тие се поставени на самата, на самата глина, потоа во горниот десен агол, во јами или кои што биле вкопувани во здравицата или пак се биле користени природни пукнатини во карпата за да бидат положени ритуалните дарови, а исто така среќаваме и групации од камења меѓу кои се вгнездени наодите. Може би едни од најинтересните наоди беа пронајдени во овие правоаголни структури, налик платформи од камења со најразлични димензии, исто така поставени врз самата здравица. Сушност овие се најбогати со наоди. Може да видите не само керамички садови, туку и култни садови, значи најдолната фотографија, потоа имаме фигурини во долниот лев агол, горниот десен агол и животински рогови, животински коски, значи изобилуваат со наоди. Во јужниот сектор е откриена оваа кружна конструкција со диаметар од 18 метри, обкружена со венец од аморфни камења. Во централниот дел, во еден слој кој што има траги од горење и пепел, има зголемена концентрација на животински коски и фрагментирана керамика. И тука е откриена една допојасна фигурина која што е поставена со лицето надоле веднаш на здравицата. Морам да напоменам дека со досегашните истражувања во ниту еден од секторите не се пронајдени ни траги од колци, подови или ѕидни платна, што укажува на фактот дека на овој локалитет немало објекти. Меѓутоа, откриваме мали парчиња лепеш, што сепак ни укажува дека најверојатно некој вид на лесна конструкција постоела. Може би станува збор за еден вид на лес покрив, кој што би ги покривал тие правоаголни конструкции за да ги заштити платформите и ритуалните дарови кои што биле поставени таму од природните елементи. Кога говориме за материјалната култура, конкретно за керамиката, мора да напоменаме дека истата е многу фрагментирана, скоро и да не може да се најдат доволно фрагменти, параметри, што би овозможиле да имаме реконструкција на целата форма на сад. Кога истото е возможно, материјалот од светилиштето во Спанчево покажува аналогии со постариот хоризонт на енеолитско живење во населбата од Пилаво, што е, нели рековме, веднаш на само 2 километри оддалечено од светилиштето. И најверојатно жителите од оваа населба го користеле овој простор за практикување на своите култни дејствија. Исто така е многу интересен фактот дека има исклучително висок процент на ексклузивна керамика, преку 50%. И од таа керамика, керамика со најдобар квалитет е графитно сликаната керамика во горниот дел, што можеме да видиме некои примери, а од декорираната керамика најголем процент отпаѓа на керамиката со врежена декорација. Во однос на типологија на форми и мотиви не одстапува од појавите во рамките на рано енеолитскиот културен комплекс Градешница Слатино Дикилиташ од јужниот Балкан. Светилиштето изобилува и со фигурини, исто како кај керамиката и овдека е присутна фрагментацијата. Во однос на формите и на декорацијата, аналогии има со рано енеолитската култура Градешница од северозападна Бугарија. Меѓутоа, морам да напоменам дека пластиката од Спанчево, исто како и од останатите локалитети од Брегалничката група од енеолитот, се разликува од појавите на исток по исклучително богатата врежана декорација и богатството на геометриски мотиви. Кога се врши анализа на мотивите, можеме да забележиме дека одреден тип на мотиви се врзуваат за одредени делови на телото. Имено аглестите мотиви, како на пример цикцак линиите, меандрите со точка, најчесто се врзуваат за нозете, и тоа секогаш горниот дел од нозете, долниот не е декориран, а кружните мотиви, како што се двојните кругови, спиралите, круговите со точка, се врзуваат за бедрата и задниот дел. Зошто светилишта? Изборот на локацијата, карактеристичните интервенции на просторот, високата концентрација на фигурини и култни садови, високиот процент на ексклузивна керамика, наменската фрагментација на предметите,
Големата концентрација на животински коски и рогови кои што се помешани со пепел и траги од горење и отсутството на архитектура упатува на фактот дека на овој простор не било живеено. Овој простор бил корисен за други активности, тоа е за практикување на култни действија. И на крај некој од аспектите на духовниот живот на енолиското население за кој што ние можеме да имаме мал увид преку материјалот и преку резултатите од археолошките истражувања. Фрагментацијата. Очигледно е дека концептот на фрагментација било од особено значење за луѓето кои што ги практикувале своите обреди на светилиштето во Спанчево. Практично е да не можеме да најдеме два предмети кои што можат да бидат споени. Понатака, кај најголем дел од фрагментите, преломите се стари. Неоспорно е дека природните процеси на кои што овие предмети биле подложени во текот на илјадниците години имаат најголемо влијание за состојбата во која што истите ги наоѓаме. Меѓутоа, исто така, очигледно е дека при ископувањата откриваме предмети кои што не можат да бидат реконструирани од едноставна причина затоа што воопшто не ни биле положени како цели. Очигледно е дека кршењето на предметите било дел од ритуалите. Меѓутоа тоа понатака отвара едно ново прашање. Дали предметите биле кршени, па биле закопувани, или биле закопувани затоа што биле кршени? Се чини дека наедноставен одговор на ова прашање би бил така нареченото ритуално закопување на култните предмети. Меѓутоа истото во целост не може да ја објасни ситуацијата што ја среќаваме на светилиштето. Затоа што доколку станува збор за концептот кој што се нарекува Kill the Artifacts, ние би ги пронашле сите делови од предметот. А овдека не само што станува збор за скршени предмети, тука имаме и нецелосни предмети. Кој дае одговорот на прашањето? Голема е веројатноста дека идејата за растурање на символичкото значење кое што предметот го имал за својот собственик, значење кое што било дел од тој систем на идеи и верувања на заедницата на која што тој поединец припаѓал, стои позади оваа наменска фрагментација на предметите. Понатака, друг аспект е визуелизацијата. Рековме дека визуелниот елемент исто така играл, бил значаен дел од тој систем на идеи и верувања на неолитскиот човек. Доволно е човек да застане на падината каде што се наоѓа светилиштето и да фрли поглед на околниот терен и таа предпоставка дека визуелната комуникација со околните населби, дека била дел од ритуалите, се чини како веројатна. Овој концепт, значи идејата дека визуелната комуникација со околните населби како еден од клучните елементи прибирање на место за поставување на светилиште, а исто така и како дел од самите ритуали кои што се одвиваат на светилиштето, не е непозната во предисторијата. Ќе ја сретнеме подоцна во текот на средноминојскиот период, кај минојските пик сенчурис, значи во бронзаното време. Како концепт го има и не е непознат. Друг еден аспект представуваат ритуалните госпи. Рековме, значи, во оној слој каде што ги откриваме на одите, се откриваат и голема концентрација на животински коски со траги од горење и пепел. Укажува на фактот дека храната била дел од ритуалите. Некоја понатамошна анализа на остолошкиот материјал би ни укажала не само за кој тип на животни станува збор, туку и би ни укажала дали ритуалното жртвување било дел од церемониите. И на крај, последниот концепт на кој што јас ќе разговараме, концептот за куќа-дом. Имено на светилиштето во Спанчево се откриват и голем број на модели на живеалишта и печки. Производството на овие минијатурни верзии на постоечките објекти укажува на големото символичко значење и социолошката важност која што куќата имала за овие предисториски заедници. Домот е основната клетка на населбата. Куќата е таа која што штити од природните елементи, куќата е таа која што штити од опасностите што демнеат од околината. Куќата не како градба, туку како поем, исто така представува еден заеднички интегративен медиум при воспоставувањето на живот во населбата.
А центарот Оската на живот во рамките на домот представува печката и огништето. Тоа е местото околу кое што се одвива секојдневните активности, тоа е местото околу кое се собира семејството. Дека и печката и огништето имале значен заземале значено место во символичкиот и религиозен универзум на овие заедници, укажуваат и изработката на овие прекрасни модели на печки. И кога говориме за овие за моделите на живеалишта и на печки, уште еден аспект заслужува да биде споменат, а тоа се димензиите. Именно истите представуваат минијатурни копии на веќе постојни објекти. Очигледно е дека не биле произведувани без некоја причина. Именно размерот има голема улога во ритуалите. И доколку се земе дека еден од основните елементи на ритуалот е оддалечувањето од секојдневието, токму преку зголемувањето или драстичното намалување на димензиите на предметите и објектите кои што постојат во секојдневието, е токму еден од начините на применување на тој концепт. И на тој начин се креира психолошка реакција кај поединецот како дел од заедницата и се креира една емотивно поинтензивна верзија на оригиналот, кој што постои во секојдневниот живот, и притоа се зголемуваат символичките карактеристики кои што објектот, т.е. предметот, ги има за поединецот и за заедницата. И како за на крај би сакала да напоменам дека интересно е дека просторот на кој што се наоѓа светилиштето и ден денеска има задржано својата функција како свето место. Имено на врвот на падината се наоѓа црквата Свети Атанас, која што пред десетина години била возобновена врз темелите на разрушена средновековна црква. На тој начин имаме еден континуитет на светост на просторот. Јас да ви се заблагодарам на вниманието и една благодарност дупатам до колешката Ирена Колиштрковска Настева од археолошкиот музеј за незината несебична подршка и голем дел од фотографиите што ги сподели со мене. Ви благодарам.